Поздрав, драги мои. Јас се надевам дека сите сте добро и здраво и дека ќе останете во таква единствена енергија која што се надевам дека ќе бидете во добро здравје и во ваша енергија. Денешната порака или пак пораки кои што ќе се отчитаат од овие чиромарчети Ленорман карти ќе бидат во енергија на викенд вибрација, која што се надевам дека ќе превземете добра енергија, дека ќе превземете ваша енергетска вредност за случки, настани кои што ќе се случат во наредниот период, но оваа енергија ќе биде дадена во денешниот ден, кој што се надевам дека ќе биде во добро расположение. Денешните викенд вибрации за 15.2. 2026 година ќе биде во енергија да дознаете и спознаете за случувања, настани кои што ве очекуваат во наредниот период. Ова се енергии кои што се надевам дека ќе се препознаете и дека ќе земете добар смер. Некој премногу работи или пак е во енергија да ствара, да создава енергетска вредност која што се надева на подарок од универзумот кој што ќе биде во негова енергетска, афективна, ефективна енергетска вредност, да спознае и дознае за работа која што се надевам дека ќе биде во енергија да добие една можност да се изгради во сопствена кожа или пак да се изгради во енергетска вредност мајчинство, или пак вие сте веќе дел од мајка која што се грижи за своето дете, но универзумот ви спрема ваш подарок кој што се надевам дека ќе бидете во енергија да добиете една привилегија од персони или пак персона која што е во вашата околина или пак од персона која што соработувате со неа во вашиот дом, енергетска вредност, да дознаете и спознаете дека ве очекува една огромна енергија, каде што и вашата добра среќа ќе биде во ваша енергија. Некој од енергија на позната или пак значајна персона во својот дом, кој што генерално работи, ствара, овозможува за својот дом, ќе стане привилегирана персона од страна на маж, на жена, која што ќе биде во енергија да овој маж размислува комплетно за како тоа да ви го подари или пак како да дојде во енергија да вие станете привилегирана дама или пак привилегиран маж кој што ќе биде во енергија да универзумот ви го испраќа овој маж или пак жена, не е битно, ова се само енергии кои што ќе биде во енергетска вредност, да спознаете и дознаете дека ќе имате добра среќа, универзумот ќе ве награди за ваш труд, ваше знаење, ваша работна енергија која што се грижите за вашиот куќен ред, се грижите за нешто во својот дом, енергија каде што и универзумот ви вели: преиспитај се, застани, земи работа за тебе, земи слободно време за тебе, затоа што јас ќе те наградам, ќе бидеш во енергија на добивање подароци од мене, ќе бидеш во енергија на добивање на добра среќа, каде што и енергетската вредност ќе те закрилам со љубов, љубовна енергија, каде што ќе бидеш на добар пат, ќе ти донесам можност да бидеш во енергија на моја заштита, моја интервенција, која што твојот пат е веќе истресиран кон подобро утре. Енергија да некој денеска се препознае во овие викенд вибрации или пак во оваа викенд вибрација која што се надевам дека ќе оваа порака се утемели во вас денеска, ќе земете добра смерница, каде што и ќе сознаете и дознаете дека сето тоа што го работите, дали било во енергија на својот дом, дали било во енергија на својата работна енергетска вредност, дали креирате нешто работите, дали работите сами на себе, енергија да се грижите за вашите деца, за вашето дете, енергија да добивате подарок од универзумот кој што две персони ви го чуваат вашиот грб, се грижат во енергија да спознаете и дознаете ваша вредност. Едната е во љубовна енергија, а другата е во енергија да ви подари една добра иднина која што ќе биде ваша стрекна иднина, ќе имате добра среќа. Знајте дека промените ќе се случат изненадно. Енергија каде што и ќе бидете во ваша енергија, ќе се закрилите, ќе бидете во една добра енергетска вредност, каде што и оваа промена која што ќе настане на вашиот пат ќе донесе огромен успех. Сето она што сте го имале во претходниот период, каде што и сте се грижеле, некој па за пари, некој од вас се грижел за своето здравје, некој се грижел за своето дете, за својата домашна атмосфера, некој па се грижел за својата работна енергија, а друг па се грижел како да излезе од некоја зачаурена енергетска вредност која што му давала можност на притаеност, прикованост, енергија да. Сега универзумот ви вели: надевај се, затоа што и верувај, затоа што ти си персона која што носиш своја вредност во тебе, ќе бидеш привилегирана енергија каде што и твојата куќа ќе се остабилизира, вашата внатрешна енергија ќе се остабилизира, ќе имате добра среќа, каде што и подарокот од универзумот ќе ви биде испорачан точно на време, каде што и ви вели дека сте комплетно на ваш прав пат, кој што за некој од вас ќе биде во енергија да се здобие со персона љубовна енергетска вредност, да дојде во негова енергија персона која што е малку постара, но е премногу во енергија на емотивност, романтичност, енергија која што се надевам дека оваа персона ја препознавате, е во ваша енергија, која што ќе ви буди нежност, ќе ви буди исполнетост, ќе се грижи за вас, ќе биде во добра енергија и ќе ви пружи една голема енергетска вредност, а тоа е ваша стрекна иднина, која што ќе се заснова на енергија стабилност и на енергија промена. Вашата внатрешна енергија ќе биде во енергетска вредност да сето тоа што сте го работеле во вашата моментална структура или пак во енергија да сте работеле макотрпно на вас сами, во енергија на сето она што сте го работеле во претходниот период, да сте биле под огромен терет, сега сето тоа се менува. Вие влегувате во една енергија каде што и ќе спознаете и дознаете колку сте вредни, колку ќе бидете привилегирани, ќе добиете подарок од универзумот, односно ќе добиете подарок од персона која што ќе биде во енергија да ви подари можност да бидете во ваша структурална енергетска вредност. Оваа персона ве прати, ве следи, ги следи вашите енергии кои што се давате во вашата работна енергија, кои што се давате во вашиот живот, ви ги следи и вашите промени, телесни промени кои што ги доживувате. Но знајте дека сето ова е во енергија да се промени. Ова е ваша иднина, каде што и ќе нема крај за вашата среќа. Денешната порака која што ќе ја добие некој денеска во овие викенд вибрации или викенд вибрација, ќе биде во енергија да се исполни или пак да влезе во вашата енергија во наредниот период. Затоа посакајте си ваша стабилност, вашата среќа, вашата желба ќе биде во енергија на раст, како што и расте ова дрво кое што го гледате на денешните карти. Јас се надевам дека ќе имате добра енергија и дека оваа порака, оваа викенд вибрација ќе се утемели во вас сами. Секое добро. Поздрав!